Колешки Морачанин, има работи кои што можат и има работи кои што не можат да се релативизираат. Вие може да, ја не ве прекинав, не ви дофрлав. Вие може да релативизирате, да речеме, определена перцепција. Вие мислите на еден начин, друг мисли на друг начин, и затоа впрочем постои оваа говорница, затоа впрочем постои и дебата. И тука може да се потрудите да релативизирате. Но, кога пред вас, како колега пратеник, ќе дојде амандман поднесен на 18.7, во кој што во образложение му стои со овој амандман се бара и понатаму се применува тој и тој член да има 5% ДДВ, да нема 10% ДДВ, и потоа кога ќе ви стигне амандман подвадена, во кој што идентично пишува, се однесува поради повластена ставка да се остане, тогаш просто за релативизирање го нема. Го нема. Едноставно, суштината е следна. Што и да предложите вие, нашите почитувани колеги ќе гласаат како што ќе им кажат неизбраните во бегство од Илинденска број 2. И тоа е жалното на ова собрание. И затоа ми беше таква дискусијата дека представничка демократија е Република Македонија, во која што граѓаните се представени преку пратениците, а овие владава дека не биле на избори. И се е тоа факт. И сега, ако вие како колешка пратеник поднесете амандман со кој што велите нешто дека треба да остане 5%, и јас како колега пратеник гледам дека е тоа така, јас ќе ви го поддржам амандманот. Зошто? Заради тоа што јас сум размислувал исто како вас. Ама, овде ќе имаме спротивен случај. Тие размислуваат исто како нас, немајки човечка храброст, човечност, колегијалност и пред се политичка коректност да кажат да, и ние ќе гласаме да остане 5%, независно вие неизбрани во бегство од владата што ќе кажат, тогаш немаше да има оваа дискусија. Суштината е тоа што се сака да се избрани, и плюс тоа има и пресконференција. Излегуваат собраниево на пресконференција наш колега и вика: ние одлучивме да остане 5%, а истите тие дадоа дека ќе се зголемува 10%. Ми разбирате? Јас само така и започнав. Иронијата на македонската политика. Иронијата на македонската политика е тоа. И може некој да се вреја колку сака, ама факт е дека не постои дно кое што не се пробива овдека. Факт е. И не ми беше целта да се расправам, не ми беше целта да се докажувам. Целта ми беше, прво не ги примате луѓево, само ние ги примаме, чекате што ќе ви кажат од влада, тие од влада чекаат како ќе реагира јавноста, колку ќе биде бучна, бидејќи они само на тоа може да сменат одлука, и на крај место да кажат: добро, ќе прифатиме што кажала опозиција, тоа е европско однесување. Прифаќаме што кажала опозицијата, тие земаат да го пробиваат дното и да прават вин ситуација од 100-0 изгубена ситуација. И тоа ми е целта. И затоа го апострофирам ова овдека. Бидејќи нас државата ни ја водат луѓе кои што бегаат од се. Неизбрани. И затоа немаат чувство. И тоа е суштината, господјо Морачанин. И затоа и го земав зборот. Европско однесување, пак ќе повторам, така завршам. Европско однесување, да, иако ние сме од ДУИ, како главни во владата, да, иако ние сме од СДСМ, како пратечи вокал во владата, сметаме дека ова што вие од владава го ставиле во собранието, не може и не треба да помине. И тука е суштината. Тука се гледа широчината. А ние само ја видовме сега малодушноста. Благодарам.